И како прво, јас сам Неда, како второ, надам се дека ќе ми се посреќи во овој видео, затоа што требаше да објавам пред месец дана. И монтирање снимање, добро тај, не е битно, имаше увек некој проблем зашто не можеше да го објавам, исто тако имам нову позадину. Денеска ќе збориме за миење на четки и све поврзано со тој. Значи, зашто треба да се мијав четке, колку често треба да се мијав четке и како треба да се мијав четке за шминкање. Почнеме со зашто треба четке да се мијав. Затоа што тие четке на себе, иначе не е битно дали стои на отворено, дали стои на затворено, дали ги чувате, немам појма, вакуум, кутију, било што. Нима се собира прашина, собира се бактерија, собира се стара шминка, која доколку ставите на лице, мислото не се појавља одма, еве денеска и јутро овој лице цело ќе ми биде бубулица, ама затоа мора да се мијав четки, со тако и пред користење, значи пред прва употребу, зашто никој од нас не знае куде су тие четки биле. Значи, не знаеме у продавници су стојале пред тој куде су биле, у фабрике, какво се таму услови, значи тоа е некоја сасвим друга приказка. Второ, колку често треба да се мијав четки. Значи, не ги користам мислија тие четки исто и со шминка мој, значи некој се шминка свакден, некој се шминка еден пат у 100 година. И затоа најубаво е четки да се мијав после свако користење, ама доколку не сте могуćност да го направите, можете, доколку ги користите тие четки сваки ден, да ги миете еден пат до 2 пат неделно. Доколку ги користите поретко, било би добро еден пат 2 пат месечно. И доколку ги многу ретко користите, можете да ги измиете еден пат после користење, за да следеќето користење да ви биде чисто. Сега идемо на тој како треба да ги миете четке. Сега, наместо да купувате тие пластики за чистење, можете да го користите само руку, значи тој ќе ви покаже, затоа што различни четки се мијат на различни начини. Има ги силиконски, ама ја еве направи едно, зема обично значи пластика, парче од било што, може да биде тој кутија у кој ги чувате четке или било што слично какво парче пластика, и ова се видувала свугде со силикон. Тоа е стварно многу ефикасно и со такото можете да го направите и со гумену рукавицу, значи силиконна гумена рукавица, тоа ќе биде још попрактично и со, како што ви кажам, можете да го користите и само руку. Наместо да користите не знам какви скупи течности за чистење, да користите шампон, значи обичен шампон, доколку су ви четки понежни можете да користите шампон за бебиња. Или па, еве, боже мој, некад може да се деси да нема шампон или не знам, ако неќете да користите шампон, да искористите сапун. Исто е тако екстра лайфхак за денес како го имам пред да почнеме с чистење четке, односно инсерта од видео. Може да ви кажам дека ако ви треба некоја брзинско експресно чистење на четки, можете да користите обични марамици или марамици за бришање шминку, затоа што немаме сви увек време да ги изчистиме тие четки. Исто тако еве може исто четко да треба 2 пати да го користите. Уедно шминкање и да нема време да се измие, да се суши, како што ќе ви покажу сега. Па тоа е многу добра солуција која мене ме спасила многу пута и ја мислам дека сега можеме да почнеме со чистење на четки. И време е да почнеме со миење на четки, ќе го користиме овој и ќе ставиме малку шампон на njega и ќе земам сега прљаво четко за поубаво да може да се види. Поентата е да го пројдеме цело овоја дека за да може да се изчисти. Откако цело пројдеме со овој, видиме дека има шампон и боја од сенку, земаме, пуштиме воду и пројдеме го во исто со воду и после, пошто има многу шампон соберан од четко, што не е баш препоручливо да се стави на лице, изчистиме го тој шампон, еве видите дека има многу. После тој, откако го процедиме малку, што не е неопходно четко, го ставиме да се суши, што ќе ви покажа после. А сега да ги измију сите овие четки, ќе правам пауза. И откако ги измију сите останати четки овдека кои ги миеше на исти начин,
Дојде ред на сунгер четку и затоа нема да го користиме овој. Него ќе го користиме нашу руку, исто така рука може да се користи за овие четки, мада сметам дека ова е поефикасно за тие четки, не за овој чудо овдека. И ќе ставиме малку шампон на руку и ќе го пројдеме четку на прсти вако, за да не ни се искине, иако мислам дека више никој не ги користи. Брзински ќе го пројдеме, значи ова е најбрзо се мие оваа четка, вако е. После тоа ќе го измиеме и нашу руку, затоа што ќе мораме да правиме после. Пазите да не испадне, пошто вие многу падав. И стигнавме до последен дел на овој видео, а тоа е, мислам сега не е неопходно, ама јас сматрам дека вако би требало да се четки одложуваат за сушење. Ту имам едну крпу, која вако е свиткана, за да може цела овај вода да се слие надоле. И само ќе ги наредам четки, пошто мислам дека обликување не е неопходно. И да, исто така може малку да се исцеди доколку сматрате дека треба. И надам се дека овој видео го најдесте корисно, ако ви се свиѓате можете лайк, subscribe, ако не, боже мој. И тоа би било тој. Видимо се у следеќи видео. Чао!